Здраво, дечки, јас сум Ева. Јас сум Марко, а ова се Мини Вести. И денес имаме 10 минути за дружба. Него менувайте каналот. Денеска во Мини Вести. Што е детска недела и зошто ја прославуваме? Сите информации ќе ги дознаеме од првата детска амбасада во светот, Меѓаши. Плюс ќе се забавуваме и по дома. Ќе ви предложиме неколку игри кои може да ги играте на затворено и никој да не ве кара. Останете со Мини Вести. Ние децата имаме своја недела на детето. Тоа е недела која ги славиме детските права. Детската недела во светот постои 63 години. Ние бевме на гости во првата детска амбасада Меѓаши. Секоја година првата недела од месец октомври им се посветува на децата под мотото Детска недела. Детската недела го слави правото на децата да уживаат во детството. Исто така е време во кое децата може да ги представат своите таленти, вештини и способности. Илјадници деца во светот детската недела ја прославуваат во своите училишта и градинки. За време на оваа недела се промовира и пријателството и разбирањето. Ние денес ќе ве однесеме во детската амбасада Меѓаши како организација чија главна мисија се децата и заштитата на нивните права. Јас сум од детската амбасада кај Чичко Драги. Чичко Драги, што е недела на детето? Секоја прва недела во месец октомври е прогласена недела на детето и тука има џагор на деца кои доаѓаат од повеќе училишта, па наши активисти, волонтери кои се подготвени да им ги пренесат знаењата за правата на децата, разговарат со нив лице в лице, некогаш и ние одиме до училиштата, но најчесто тие доаѓаат кај нас да ја видат детската амбасада, да се запознаат со нас, ни ги пренесуваат нивните дилеми, проблеми со кои се сочуваат и во училиште, и дома, и на улица, и ја стекнуваме лице в лице до вербата, им го кажуваме нашиот СОС број 0801 22 22 кој работи 24 години, им го даваме нашиот број 2465316, нашите мобилни телефони на нашата колешка психолог Јана Зенговска 070390632, нашиот СОС мејл, на Facebook сме во постојано со нив, значи имаме дури и специјална веб страница наречена СОС телефон за деца и млади, значи ние сме постојано во контакт со децата и им ги знаеме проблемите, до сега се имат над 20.000 деца јавено. И сето тоа го ставаме како извештај во сенка и го доставуваме до Комитетот за правата на детето при Обединетите нации како видување за состојбата со правата на децата во Македонија. Кои се правата на детето? Наша заложба е пред се деца да си ги дознаат своите права, за да можат да ги препознаат кога нивните права се прекршени, да знаат како треба да се постапи за некој, како нас да ги одбрани и да знаат каде треба да дојават доколку навистина некој право им е прекршено. Конвенцијата за правата на детето е меѓународен документ, би рекол инструмент, алатка која дури е посилна од сите закони во Република Македонија. Ние многу често се повикуваме на неа, таа е ратификувана во Собранието на Република Македонија 92, а во Обединетите нации 1989. Таа ни дава покрај дојавата мандат да ги застапуваме децата, да ги браниме, да ги заштитуваме и да вршиме притисок државните институции да постапуваат по најдобри интерес на детето, да бидат функционални, да ги мобилизираме, да вршиме политички притисок на вистина тоа да се реализира. И за крај, како ги браните вие децата? Она пошто е предпознатлива првата детска амбасада, во светот Меѓаши има најголема добра во граѓански сектор, тоа значи дека нас граѓаните ни веруваат, не препознаваат и очекуваат од нас на вистина да се ставиме во заштита на децата. Децата некојаш се плашат да дојават затоа што не веруваат во институциите на системот, некојаш не веруваат дека и најблиските ќе им помогнат и дојавата за нас значи дополнителна мобилизација, аларм дека ние треба да се заветиме, да се ставиме во нивна функција и да бараме да го мобилизираме системот да реагира. Она што е најново е дека децата доколку ги исцрпат сите инструменти во Република Македонија за некој елементарно прекршување на правата на децата и не се постапи соодветно, може да се жалат според новиот факултативен протокол, третиот факултативен протокол и до Комитетот за правата на детето. Наша задача е ние да извршиме притисок, да Собранието на Република Македонија истот го ратификува и да децата имаат можност директно да се жалат до Женева, до Комитетот за правата на детето при Обединетите нации.
Сега, кога доаѓаат поводни денови, седиме дома. А за да не ни биде досадно, имаме неколку предлози. Ова се игрите кои можеме дома да ги играме. И никој да не ве кара. Кога надвор е ладно, дува силен ветер или врне дожд, децата седат во своите домови. Сепак тоа не е причина за досада. Игрите кои денес ќе ви ги предложиме се универзални, а може да ги играате сите членови на семејството, мали или големи. Пирамида од чашки. За оваа игра ви се потребни пластични чаши за една употреба. За неизе се потребни најмалку двајца, а се што треба да направите е на рамна површина, маса или пот, да почнете да ги редите чашките. Кој прв ќе ја нареди пирамидата од чаши е победник. Направи замок. Децата во домот сакаат да се седат во своето катче, па зошто да не им помогнете да направат замок од перници, кебе и мебел во домот. Тоа е се што ви е потребно за оваа игра. Децата во својот замок може да си играат, читаат приказни или гледаат цртани. Погоди кој сум. Ова е многу интересна интерактивна игра. На мали ливчиња нацртајте животни. Секој од вас нека извлече по едно ливче. Држете го на вашата глава, а другарчињата нека ви објаснуваат кој сте. Имате 1 минута да погодите. Нишани и фрлај. За оваа игра ви се потребни хартиени чини и средишниот дел од тоалетната хартија. Се што треба да направите е да исечете средината од чиниите, па така ќе добиете хартиени алки. Потоа средишниот дел од тоалетната хартија прицврстете го за една чинија или пак ставете го некаде во домот. Следно почнете да целите и обидете се да закачите што е можно повеќе алки. Тој што има најмногу е победник. Пред крајот на мини вести ви кажавме супер игри. Јас ќе си направам замок и ќе бидам принцеса. А јас ќе си играм без телефон и без лаптоп. Имајте убав викенд. Чао!